на проектот се пред се поддршка за родителите и дечињата кои што се со попреченост и запознавање и сензибилизирање на оние деца без попреченост со нивните потреби и можности. Поентата е од мали нозе да ги навикнеме да живеат и да растнат заедно, за да можат понатака да функционираат во едно подобро општество.